фантастична атмосфера со песна македонските навивачи во Порто се подготвуваат за вечерашниот надпревар во кој македонската репрезентација ќе ги измери силите со Португалија за пласман на светското првенство во Катар. Екипата на Имне телевизија директно од Порто ја пренесува денешната атмосфера оттаму. А на плоштадот Слобода во Штип организирано ќе се следи фудбал на видео бим. Ова уште во текот на вчерашниот ден беше објавено на Facebook профилот на првиот човек на општина Штип Иван Јорданов. Утре во 20 часот и 30 минути ве покануваме на плоштад Слобода на видео бим на отворено, заедно да го гледаме возбудливиот надпревар, да навиваме за Македонија и да се радуваме на големата победа против Португалија, напиша Јорданов. На терен ги прашавме и штипјани каде ќе следат фудбал, но по возрастните кои зборуваа пред објективот на нашата камера, велат дека фудбал ќе гледаат дома. Не би бил македонец, нек не го погоди резултатот 0-1, типова, и имам ваучер од 150 денара. Што очекувате за веќе? Слушај, реално е, меѓу тоа срцето не ми даа да кажам што ќе биде. Ја мислам дека пак ќе тепаме 0-1. На плоштад ќе гледате? Не. Дома ќе си гледам. Дома. Треба да гледам. Ќе гледам, да. Што очекувате? Треба да победиме. Мислам, тоа го очекуваме сите, цела јавност. Ти гледате на плоштадот? Не, дома. Дома, бидејќи сам малку повозрасен, не сам за на плоштадот. Па, не решено. Гледате на плоштадот? Не, дома. 3-0 за Португалија. Со вечерашниот надпревар на Македонија против Португалија ќе се знае која од двете репрезентации ќе се пласира на светското првенство во Катар. Претходно Македонија ја победи Италија со резултат 1-0.